За радиолошките испитувања во денешната Телма амбуланта разговараме со професор доктор Зоран Трајковски. Професоре, добре ни дојдовте во студијата на Телма. Добре ме најдов. И доцент доктор Александар Ѓуревски. Добар ден, докторе. Добар ден. Воедно сте ви председател на Македонската асоциација на радиолози. Точно. Благодарност до поканата од страна на вас и од страна на вашата телевизија и поздрав до гледачите на емисија. Емисијата ја реализираме непосредно по одбележувањето на Светскиот ден на радиодиагностиката, така би се... Иако не го сакате, вие не го сакате тој термин, значи Светскиот ден на радиологијата се одржа конгрес викендов, национален конгрес на радиолози со интернационално учество, па како поминавте? Ајде, јас ќе почнам за ова. Јас сум председател на Македонската асоциација на радиолозите, еве веќе извесен период. Практички Македонската асоциација на радиолозите го наследи претходното Македонско здружение на радиолозите. Морам да кажам дека сум исклучително среќен дека имавме перфектен настан, перфектен од секаков аспект, и од научен, и од социјален, и од академски. Имавме практички околу 250 партиципанти активно вклучени на конгресот, регистрирани, со 25 гости предавачи од странство. Имавме предавачи од повеќе од 10 земји, дури практично од сите европски поголеми држави. Имавме колеги кои дојдоа од Велика Британија, Германија, Австрија, Словенија, Хрватска, и дури имавме една докторка, познат македонски радиолог од Соединетите Американски држави, која во моментот е професор на Лангон Нью-Йорк Юниверзити во Соединетите Американски држави. Така што една целокупна слика, еден заклучок за конгресот би бил дека беше навистина прекрасно озбиднување. Честитки за него. Сега ќе пустам едно од најчестите прашања на пациентите кога имаат потреба за некоја радиолошка диагностичка постапка. Велат, што е најдобро за мене? Што да направам? Дали ехо, дали рентген, дали магнетна резонанца, компјутерска томографија, па како одлучувате? Кој одлучува што е најсоодветно при диагнозата за пациентот? Вистинската индикација. Значи, кај нас не доаѓа пациент случајно. Ние не исполнуваме желби на пациенти да они дојдат кај нас, јас сакам тоа и тоа да направам. Треба некој да го прати пациентот. Значи, радиолог добива пациент, некој го испратил. А тој што го испраќа, тој има некаква идеја што треба да му се прави на пациентот. И согласно со индикацијата, ние го кроиме така наречен алгоритам, кај што со на најбрзиот начин стигнуваме до диагноза. Тоа е tailoring of the examination на англиски кажано. Треба тоа кроење на прегледот да биде, или алгоритамот на прегледот да биде најбрз можен начин до диагнозата. Бидејќи ако го шеткате вие пациентот и лутате, со диагноза ќе изгубите време. Некогаш е времето битен фактор. Јас сум присталица на што побрзо да стигнеме до диагноза. И затоа го користиме оној американски принцип, независно со која метода што треба да правиме, битно е да поставиме диагноза, бидејќи е тоа во интерес на пациентот. Тука, ако може да се надоврзам, мислам стварно беше на место беше тврдењето од страна на професорот. Многу е важно за да се одбере вистинскиот радиолошки преглед, клиничарот, тоа што го кажавте пред малку, односно тој кој што треба да го упати пациентот на некаква радиолошка инвестигација или радиолошка интервенција, да знае практично за која диагноза, која алатка од нашите е најдобра. Така. Некогаш и ние како радиолози практично пред да се изврши снимањето, ако еве да кажеме некого го боли стомак и пациентот е упатен од ургентниот центар на радиологија под една упатна диагноза на акутен абдомен, тоа би значило дека болка во стомакот од необјаснива природа, некогаш ни назначуваат каков тип на преглед треба да се направи, значи бараат или ехо преглед, бараат или компјутеризирана томографија, но радиологот тука има дискреционо право да, ако смета или ако не се согласува дека за конкретниот пациент таа диагностичка алатка не е најадекватна, да го промени тоа, нормално при тоа и да се чуе со колегата, да му каже јас сметам дека со ова може да добиеме повеќе. Едноставно за секоја болест ние знаеме која диагностичка алатка е најдобра или која најлесно ќе не доведе до диагнозата. Еве, веднаш да започнеме. Дали меките ткива се гледаат подобро на одредени диагностички алатки? Органите сакав да прашам, а на други коските? Така е.
за секој орган и систем ние знаеме со која метода што бараме и што очекуваме од тоа. Да речеме, ултразвукот може многу да ни помогне во диагностиката на меките делови од човечкиот организам. Значи, од кожата надолу, но за коските не е баш многу адекватен. Истото важи и за магнетската резонанца. Знаете, кога имате треба да инвестигирате скелет и кај што има многу калциум, таму нема многу мобилни, да речеме, елементи, нема вода едноставно, него и ние ја добиваме на крајот како резултат сликата една темна зона кај што е скелетот. За среќа нема само во скелетот, да речеме, само калциум, него тоа е една палета од состав и ние бираме, она што кажав на почеток, со која метода, што не интересува. Тоа е многу битно од индикацијата. Значи, ако очекуваме дека треба да видиме нешто на кожата, подкожното масло ткиво, мускулите, тоаш може со едноставна процедура, со ехо преглед да стигнеме до таму и да диагностицираме тоа што ни треба. Истото важи и за резонанцата. Кога нешто не е јасно, одиме на повисоко ниво. Но конкретно, да речеме, скелетот може би и со обична рентгенска графија многу информации да добиеме. Тоа условно е класична радиолошка метода. Знаете, кога се откриени рентгенски заци, првата рентгенска слика е направена на дланката или шаката на сопругата на рентген. Разбирате, тоа е таа историска радиографија и така почнува целата приказка за радиологијата во 1895 година, многу далеко. На која што го има и прстенот на сопругата. И прстенот, така. Да ве прашам, ке се видели на рентген артритис, артроза, еве. Тоа се промени на коските. Дефинитивно, артритите и артрозите се дегенеративни заболувања, повеќе артрозите се дегенеративни заболувања на скелетниот систем и прва диагностичка алатка на која што се диагностицираат, но потоа и се следат овие заболувања е класичната рентгенска снимка. Кај артритите имаме дополнување и со палета цела серија на клиничко-лабораториски испитувања, но кај артрозите дефинитивно најголема улога има класичната рентгенска снимка. И така и треба да се оди, не да се почнува од најскапото кон најефтиното. Оти многу луѓе, еве конкретно ние работиме во приватна здравствена институција, многу од луѓето маркетиншки сакаат веднаш да одат на најскапото нешто. Магнетска резонанца од 3 Тесла. Не помага за се. Има строго одредени болести и индикации кај кои што магнетната е супериорна. Меѓутоа за една артроза нам ни е доволна обична рентгенска снимка да видиме. Ако сакаме меките делови да ги видиме, тоа што го споменавте пред малку, или дали има течност во зглобот, да ги видиме бурзите или лигаментите, во тој случај да, магнетната резонанца е супериорна. Но за обичен скелет и класичната радиолошка снимка носи многу информации, како што кажа професорот. А што со белите дробови? Да речеме, ако некој има бронхопневмонија, што ќе направите? Или ако, тоа е меко ткиво, но оние кои што имаат сомнеш за карцином на бели дроби ги праќаат на компјутерска томографија, зашто не на магнетна резонанца? Значи, во белите дроби има многу воздух. И затоа ние велиме и употребуваме термин транспарентност на белите дроби кога пишуваме за нешто. Дали е нарушена транспарентноста или прозрачноста на белите дроби. Значи, рентгенскиот зрак поминува многу лесно низ воздухот и на обична рентгенска слика добиваме темно-сиви варијанти, во скелетот се задржува рентгенскиот зрак. Секоја диагностичка постапка на белите дроби почнува со обична рентгенска графија. Вие кога примате пациент во болница, за да добиете слика една покрај лабораториските параметри, мора да му направите и слика на белите дроби, бидејќи не гледате само прозрачност на белодробието, гледате какво е срцето, гледате дали има застој во белите дроби. Многу информации добивате, тоа е многу битно ако се подзвргне пациентот на некакво оперативно лекување. Понатаму одиме со, да речеме, нешто што се нарекува од тие имиджинг технологии, значи компјутеризирана томографија. Зошто компјутеризирана томографија, а не магнетска резонанца, може да поставите прашање, како софистицирана метода. Бидејќи, онак што кажав за скелетот, многу е слично и со воздухот. Значи, во магнетска резонанца, кога правиме магнетска резонанца на белите дроби, воздухот е темен и нема мобилни протони. Не можеме
како да ги видиме промените. Ние ќе видиме промени, но не знаеме каков е соодносот со органите и други. Тука ни помагна компјутеризирана томографија, бидејќи може да видиме што е крвен сад, што е бронх, каков е паренхимот. Сите работи може да ги детектираме на компјутеризирана. Тоа е врвот сега за сега, додека не сме стигнале да промениме нешто во магнетската резонанца, особено околу софтверот, на диагностиката на промените и патологијата на белодробието. А кога се работи, да речеме, за мозокот, можете да видите Паркинсонова болест со Паркинсоновата болест е практички невродегенеративно заболување. Тука настануваат промените на ниво на најситните клетки на мозокот, односно на нивото на невроните. И тоа не е болест која што остава некогаш трага во мозокот. Суптилни се промените, меѓутоа тоа е една цела палета на заболувања, значи група на невродегенеративни заболувања. Тука спаѓаат и други деменции, не само Паркинсоновата болест. Да, има разлика во мозокот кај напредната Паркинсонова болест или некоја друга напредната деменција, отколку мозокот кај помлад човек или кај здрав човек. Меѓутоа, не е специфична таа диагностика. Тоа значи дека мора други исследувања да се направат, пред се клинички невролошки, за да се потврди паркинсонизмот. И секако тоа треба да корелира со клиничката слика на пациентот. Значи има така наречена, ние викаме, народски кажано, сушење на мозокот или кортикална атрофија, која е изразена, и ред други промени, меѓутоа не би сакал да навлегувам во детали, бидејќи навистина нема да им значи многу на јавноста. Прашањето се однесуваше на тоа дека не секогаш не можеме да кажеме ќе го снимам пациентот на магнетна резонанца и ќе видам атрофија, овој пациент има Паркинсонова болест. Тоа не може да го каже магнетната резонанца. Се мора да биде подкрепено со клиничко лабораториски претраги кои што одат во ние ако не знаеме дека пациентот има деменција, а практички еве ќе ви кажам еден пример на еден наш колега кој што е во страшно функционална состојба и познат радиолог. Пред некоја година сосема случајно, за да се нашалиме, се снимаше на мозокот и видовме дека има атрофија. И слична таква атрофија која гледаме кај повозрасни луѓе. А човекот е и интелектуално, и физички, и умствено перфектен. Така што не е специфично. Така не е специфично. Да. А голем дел од овие радиолошки диагностички алатки користат X-зраци, ионизирачко зрачење. Па штетно ли е? Па може да ви кажам дека секогаш кога зборуваме за радиологија се вртиме околу штетното дејство на рентгенските зраци. Ви кажав на почеток дека диагностичката радиологија датира многу одамна. Значи, со самото откривање на рентгенските зраци, тие пионери наши, да речеме, како рентген има Нобелова награда, Кири, и посебно Марија Кири има, станале свесни дека тоа не е баш толку безазлена работа. Првата примена на рентгенските зраци била, верувале или не, во циркус. Значи, пред рентгенска цевка некој мафтал со рацете и публиката аплодирала на тоа, бидејќи го гледале скелетот на тој циркузант. Но многу брзо после тоа сватиле дека рентгенското зрачење е ионизирачко зрачење. Исто како алфа, бета, гама зраци, кои што се нуспродукт од нуклеарниот реактор, така и рентгенско зрачење е ионизирачко. Но има уште една вистина. Значи, кога зборуваме, кажуваме дека секоја радиација е штетна. Но после толку време, повеќе од 895, сега не 130-140 години, рентгенските зраци кои се употребуваат во диагностички цели, зборувам за ова зрачење, со кое што ние се бавиме, нема сигурен доказ дека тоа е штетно зрачење, особено по пациентите. Значи, професионалците како нас, долгогодишни радиолози кои што целиот животен век од 30-40 години го поминале, условно кажано, под рентгенска цевка, немаме доказ дека сигурно заболуваат од некое малигно заболување од кој што сите се плашиме. Затоа, мојата поента е дека секоја радиација е штетна, но нема доказ, особено нема доказ по пациентите. Можем да ви илустрирам со еден типичен пример. Значи, ако прелетате од Европа за Америка, добивате поголема зрачна доза отколку да направите некоја радиолошка претрага. Бидејќи се качувате на висина и таму е поголемо зрачењето во самиот авион отколку да направите било која радиолошка претрага.
но не сите радиолошки диагностички процедури го имаат ова зрачење. Тука е магнетната резонанца, што Така. таа користи сосема накратко. Магнетската резонанца, за разлика од другите радиолошки испитувања кои се базираат на рентгенски зраци, користи силно електромагнетно поле за да практички добиеме таква високо софистицирана слика. И таа го нема истиот извор на зрачење. Практички е дефинитивно помалку штетна. Постои и друга... магнетното поле како влијае на здравјето? Па магнетното поле не влијае лошо на здравјето, дефинитивно. Практички, како што кажа професорот Трајковски, ја морам да кажам дека сум изненаден од... Јас знам дека многу информации знае, меѓутоа овие информации сега што ги слушнав, некои јас дури за прв пат во животот ги слушам, во смисла дека прв пат рентгенска снимка е употребена во циркус, навистина не знаев и импресиониран сум, мислам, навистина тој е човек кој што многу чита не само за радиологија, туку и надвор од радиологијата. Има и друг апарат многу важен во радиологијата кој што го употребуваме секојдневно, а исто така е комплетно безбеден и тој се базира на ултразвук. А тоа е обичниот ехо преглед, со кој што практично добиваме екстремно многу информации, а станува збор за брза, едноставна, ефтина и неинвазивна метода. Затоа кај дечиња, особено во педиатриската радиологија, се трудиме што повеќе прегледи да ги базираме на ултразвук. Дури кај децата може и мозокот да се прегледа со ехо преглед и тоа е фантастична слика која се доближува на новите ехоапарати по квалитет до онаа на магнетската резонанца, бидејќи коските на черепот кај дечињата не се сраснати. Значи може преку фонтанелата да се добие перфектна слика на мозокот, а повторно без зрачење и неинвазивно. Значи таму кај што можеме да искористиме И проблематично се сними дете во магнет да се стави со магнетна резонанца, плачат, не лежат мирни. Е специфична работа и во сериозните центри во светот, па така и кај нас во клиничкава болница Аџибадем Систина се прават со анестезија. Бидејќи Но родителите се плаќат и од анестезијата. Родителите седат и внатре, меѓутоа повторно детето мора да биде во анестезија, бидејќи за квалитетна слика радиолошка пациентот мора да е мирен. Детето мора да е заспано за да добиеме многу добра квалитетна слика, бидејќи основната дејност, да кажам, на професор Трајковски е педиатриска радиологија, тој може многу повеќе да каже на оваа тема. Така, професора, ви долги години работите со деца? Да. Само би додал нешто. Значи, апсолутно, као што кажав на почеток, за рентгенското зрачење, за ултразвукот и за резонанцата е многу јасна ситуацијата. Значи, резонанца како расте бројката на Тесли или јачината на магнетното поле, се зголемува термичкиот ефект. И главната, условно кажано, штетно дејство на магнетската резонанца, не е тоа штетно дејство, него под наводници да тоа го кажеме, термичкиот ефект локален, да, кој што е транзиторен, разбирате, ништо не можете освен благо загревање на ткивото. Не предизвикува нешто, ние правиме магнетска резонанца на фетус. Знаете, фетус е зачеток на животот. Значи, мајката со фетусот, за да видиме патологија, која треба да донесеме прецизна одлука. За ултразвукот можам да ви кажам дека излезе со Светска здравствена организација многу одамна, дека ултразвукот нема никакво штетно дејство, вклучувајќи и феталната патологија. Значи, ние гледаме бремена жена, ние исто така правиме магнетска резонанца, значи, апсолутно може да го повторуваме колку сакаме, нема никакво штетно дејство. Значи, зборувам за оној ултразвук, уште еднаш ќе потенцирам, во диагностички цели, бидејќи има ултразвук во тераписки цели, као што има и рентгенско зрачење во тераписки цели. Во радиотерапијата ние фокусираме рентгенски зраци да одредена патологија ја решиме, да речеме, као површинските лези на кожата и така натаму, се зрачат со рентгенски зраци. Но тоа нема врска со ова диагностичко зрачење. Значи, апаратите се повеќе и повеќе се усовршуваат. Ние никогаш не ја симнуваме темата на зрачењето, не ние, него особено американците. Значи, таму се мери. Дозата на крај мора да му ја кажете на тој што е користен. И мора да стои во модерните наоди радиолошки, пишуваме и доза. Да биде запишена дозата. Бидејќи има пациенти со малигни заболувања се повеќе и повеќе. Значи, кај пациентите со карциноми, кои се третираат било со хемотерапија, со зрачна терапија или со други методи, во годината е потребно да се направат некогаш и 5 до 7 снимања на компјутеризирана томографија на голем ренч од телото. И тие носат многу висока кумулативна зрачна доза, затоа е важно да не се пречекори. Но од друга страна, на крајот од денот пак се враќаме на тоа што го кажа професор Трајковски, никогаш научно не е докажано, постојат
поголема зачестеност на карциноми, особено на лимфопролиферативни заболувања од типот на лимфоми или леукемии, кај некои професии кои се врзани со секојдневна експозиција на јонизирачко зрачење. Меѓутоа, кај пациентите со канцер, ако гледаме кост и бенефит, ние мораме да ги снимаме за да знаеме каков е ефектот од терапијата. И често го добиваме тоа прашање Така, од пациентите. колку често? Ќе дојде Дали ова пациентот, пречесто? се снимав докторе пред, не знам, пред 2 недели се снимав, дали смеам пак да се снима. Меѓутоа, ако имал фрактура, а сега сакаме да знаеме дали зараснува, ние не го гледаме штетниот ефект од практички од снимањето, туку се фокусираме на тоа што ќе го добиеме. Нормално по ниедна цена да не наштетиме. И се користат и заштитни мерки, особено во интервентната радиологија. Верувам дека ќе проговориме дискутираме детално и за тоа. во вториот дел. Само нешто да додадам. Пак низ бројки. Значи, 75 милиони компјутеризирани томографии се прават на годишно ниво во Америка, во Соединетите американски држави. Од тие 75 милиони, скоро 1/3 се кај дечиња. Знаете, тоа е огромна бројка. Зошто тоа го прават американи? Јас ги прашав. Кога ги слушнав бројките, викав, добро, зошто толку многу? Значи, ова што го кажа доцент Ѓорески, дека мора да следиме ние пациент и не постои друг начин. Значи, кога имате малигно заболување, тоа е хронично заболување. Тоа е една терапија, втора терапија, па контрола, па пет скен, па и така натаму. Кај дечиња, да речеме, некогаш и нема многу оправданост во тоа вие кога може да замените јонизирачка со нејонизирачка техника. Значи, тоа е правило број 1. Ако може да замените компјутеризирана со томографија со ултразвук, нормално ќе изберете ултразвук, бидејќи нема јонизирачко зрачење. Но некогаш не сте во можност тоа да го правите. Не секогаш, да речеме. Ние така користиме. Јас максимално ги штитам малите пациенти од прекумерна зрачна доза. Значи, тоа е многу битно, ќе зборуваме и за интервентните процедури, кај што е најголемото, условно кажано, зрачење. Покрај компјутеризирана томографија и новите апарати сега се толку современи да ја смалуваат зрачната доза вкупна, да речеме, до 80% компарирано со другите апарати. Значи, ние имаме таков апарат кој што брзо скенира, прави многу пресеци во секунда, може на широко поле да се скенира, после тоа да се користи софтверот да се направи реконструкција каде да сте го скенирале на помалку од милиметар. И затоа се смалува зрачната доза, но на крај вие сте должни да ја кажете колкава е. И пациентот да се види, да провери колку е тоа во испитуваните случаи, да речеме во Америка ги прават на кадавери, така натаму, за да го оптимизира. Тоа се вика да се оптимизира прегледот. Да, ако се чита буквално, да се смали зрачната доза, што помала да биде на пациентот. Што е со контрастите? Има ли снимање кои што е неопходно да се направат со контраст? Да. Значи, тоа е дефинитивно. Тука нема дилеми, нема втор одговор. Постојат одредени снимања за кои што ние не можеме да видиме орган ако при тоа не употребиме некаков тип на контраст. Контраст може да се употребува орално, значи да се внесе преку уста, може да се внесе анално преку ректумот. Контраст може да се внесе и интравенски. Кога користиме контраст интравенски, сакаме да ги обоиме крвните садови на пациентот и потоа и органите внатре, бидејќи секој орган се пребојува, односно има своја циркулација. Например, за црниот дроб имаме неколку фази. Имаме артериска фаза, имаме портовенска или доцна венска фаза и паренхимска фаза. И точно радиологот знае во кој дел од снимањето, во која фаза постконтрастна, како органот треба да се однесува. Кога работиме интервенции на крвните садови, ние интраваскуларно даваме контраст. Кога ги испитуваме желудникот, хранопроводот, тенкото, дебелото црево, даваме контраст преку уста. Бидејќи ако не употребиме контрастно средство, тој орган прво ќе биде слепен, шупливите органи немаат можност цело време да се во една дистензија, значи ние од една страна го дистендираме органот, а од друга страна го обојуваме луменот за да може нас на монитор, на некаков тип на компјутер да ни биде видлив. И така полесно да дојдеме до дијагноза. Штитни се овие контрасти, има некои лица што не смеат да ги примат? Да. Значи, и тука одговорот е јасен. Контрастните средства се јодни, кои се употребуваат најчесто за интравенска употреба и тие практички има пациенти кои имаат интолеранција кон јод, имаат интолеранција и кон контраст. Постојат одредени контрастни средства кои заради својата вискозност, односно заради својата концентрација, почесто предизвикуваат некакви реакции.
Не би сакал сега да ја плашам јавноста, меѓутоа секое снимање треба да се свати многу сериозно. Оти речи си да нема контрастно средство кое што нема предизвикано алергиска реакција. Особено треба да бидеме предпазливи кај пациентите кои што имаат атопична да речам Конституција? атопичен хабитус или атопична конституција, тоа значи луѓето кои се поалергични на лекови, кои се поалергични на храна, кои се алергични на полен или домашна прашина, кај нив пред секое радиолошко снимање кај кое се користи интравенски контраст, би требало да се даде премедикација со некакви лекови против алергија. И апсолутно докторот радиологот заедно со технологот да бидат тука обазриви кај тие пациенти, односно да бидат блиску. И покрај тие лекови се случува некогаш да се случи реакција на контрастно средство. Не постои лек во медицината. На кој што нема реакција? Не постои лек кој што нема штета. Значи треба да го разбереме тоа. Дури една таблетка аспирин, ако за нешто прави добро, за желудникот прави лошо. Така. Значи без потреба не ги користиме. Ние ги користиме зашто ни требаат, мора да дојдеме до дијагнозата, но далеко од тоа дека се многу штетни. Исто така кај пациентите кои имаат бубрежна инсуфициенција или пациентите кои се на дијализа, бидејќи контрастните средства, особено интраваскуларните, се излачуваат преку бубрезите и ние знаеме однапред дека тие пациенти имаат некако нарушена бубрежна функција, кај нив или контрастот го разблажуваме, односно го мешаме со физиолошки раствор за да не биде толку концентриран, или прегледот ако може да ни донесе некаква дијагноза го правиме без употреба на контрастно средство, или ако пациентот е на хронична хемодијализа, инсистираме утрото да се направи прегледот, а попладне да биде хемодијализиран. Бидејќи да тој контраст не сме да остане во организмот. И многу важна порака до гледачите и до граѓаните кога одат на радиолошки преглед, особено на компјутеризирана томографија, со употреба на интравенски контраст, а веќе речи си и да нема инвестигација на тораксот, абдоменот и крлицата без контраст, во денот препорачуваме да се испие до 2, па некогаш и до 3 литри вода за да контрастот што побрзо и подобро се излачи преку бубрезите. Значи, не е дека нема несакани ефекти. Така. Да проговориме сега за интервентната радиологија. Постојат ли одредени хируршки процедури што денеска може да ги замени интервентниот радиолог? Јас ви почнам, после тоа ќе продолжи доцентот. Значи, од кога е почнато дијагностички, многу брзо, и затоа корените на интервентна радиологија одамна датираат. Луѓето сватиле дека ако користиме ние нешто, на почеток само рентгенските зраци, значи многу брзо две основни испитувања во радиологијата со рентгенски зраци се радиографија или рентгенографија, а втората е флуороскопија или диаскопија, кај што користиме континуиран извор на зрачење за да ни помогне да добиеме жива слика. Користејќи ја живата слика, сватиле луѓето многу брзо дека може да се направи нешто од обично потискање, да речеме, на контрастот или забрзување на кога прегледуваме гастроинтестинален тракт, или да ги тргнеме цревата надвор, или да одредена патологија препокриена. Многу брзо сватиле дека може да се направи нешто со рентгенските зраци да ни помогнат да ние направиме некаква интервенција. Се почнува негде 50-та година со Селдингер. Верувајте, тоа е таква историска личност која што е воведник на современата интервентна радиологија, иако тој направил дијагностичка пункција на феморална артерија и влегол преку феморалната артерија може да се влезе секаде во било која артерија во човечкиот организам. И така почнува од дијагностика, почнуваат васкуларните. Многу брзо на васкуларните се точно крвни садови. Крвни садови, е така. Значи, многу брзо после тоа почнуваат и неваскуларните интервенции. Но се базира на таа техника Селдингерова, се почнува од тука, инаку Селдингер е швеđанец, така мислам дека беше? Да, тој има добиено и Нобелова награда. Да. Историска практички личност и така почнува приказката. Сега може многу повеќе да ви каже доцентот, бидејќи работи он и васкуларна и неваскуларна интервента и мислам дека е многу компетентен човек. Сложени ли се тие интервенции? Да, па сега зависи од кој аспект ги гледате. Од страна на пациент секоја интервенција е сложена. Од страна на доктор самата бројка на интервентни радиолози секогаш е многу помала од таа на дијагностичките и затоа јас сметам дека се сложени интервенциите, но како ви станува рутина, како и секоја друга работа, си ја гледате како секој дневие ваше.
Она што многу добро го, да речеме како вовед го кажа професорот Трајковски, неколку години потоа, во 1964 година, мислам дека е Чарлс Дотер во Америка, тоа е радиолог, ја има направено првата балонска дилатација на феморалната артерија. Тоа што го прашавте вие, дали можеме да замениме хируршки зафати со минимално инвазивна интервенција, одговорот е да. Ако порано морало да се отвори, да се изресецира и тоа запушено место на крвниот сад да се премости хируршки, да се направи байпас, ние денеска практично со една интервенција од 1 час, со една мала инцизија или само пункција на феморалната артерија, со игла од 2 мм, ние можеме да поставиме стент и таа запушена артерија... Значи влегувате преку препоното, ако не се лажам, Најчесто се влегува преку препоната, меѓутоа во денешно време кардиолозите работат преку радијалната артерија и ние ја користиме радијалната артерија, може да се влези преку брахијалната артерија. Се зборуваме само за васкуларните интервенции. Еве, како за конкретен пример, денес пред да дојдеме ние во нашата емисија, ние направивме 2 интервентни процедури, на која што едната на пациентот на ногата имаше запушен крвен сад, му беше поставен стент и тој попладне ќе си оди дом. И тоа е една од главните предности, затоа се вика дека се минимално инвазивни процедурите. Пациентот утрово дошол во болница, му е поставен стент и сега кога ќе се вратам јас од емисијата, кога ќе се вратиме на работа, во 4 часот ние ќе го пуштиме. И стане на дома. нозе и ќе се излезе. Во конкретниот случај можеби и ќе стане на нозе. Инаку препорачуваме дента да биде ногата права и да не се витка во коленото, кај васкуларните процедури. Меѓутоа има една цела, да речам, плеада или арсенал на процедури кои што или захтеваат една вечер болничко лекување, или се тотално амбулантски, а при тоа многу сме му помогнале на пациентот. Радиологијата интервентна се дели веќе на гранки од што станува голема. Значи почнува од едни диагностички инвазивни постапки како биопсии, земање на ткивен примерок од било кој орган, од дојката, од црниот дроб, од бубрезите, од панкреасот, од белите дробови, па до лекување на некои одредени типови на тумори, како што се аблации, радиофреквентна микробранова аблација, криоаблација, иреверзибилна електропорација и така натаму. Интервенции кои можеби захтеваат анестезија, но повторно бидејќи нема рез, пациентот за 1 ден или најмногу за 2 дена си оди дома. Кога станува збор за дигестивниот тракт, што може да се заврши на ваков начин? Многу интервенции има на дигестивниот тракт и тоа е едно од, да речем, моите потесни полиња на работа, абдоминалната интервентна радиологија, практички има, повторно се дели на неваскуларна, васкуларна и интервентна онкологија. Во најголем дел фокусот нам е на туморите на црниот дроб. Ние практично лекуваме тумори на црн дроб кои се со мал диаметар најчесто и тука имаме некогаш и компарабилни резултати, некогаш дури и подобри отколку оние на хирургијата. Тоа значи дека ако има локализиран тумор во црниот дроб, било да е примарен канцер или да е секундарен тумор, метастаза дојдена од друго место, ние по пат на внесување на една малечка тенка игла во црниот дроб, која што го водиме или под компјутерска контрола или под ултразвучна контрола, можеме тој тумор да го уништиме со самото тоа што испорачуваме голема топлина во него и предизвикуваме некроза. Потоа се ставаат стентови на крвните садови во црниот дроб, стентови на крвните садови во абдоменот. Може да аплицираме и цитостатици, лекови интраартериски директно во туморот, да. Тоа се вика хемоемболизација и таа е метода која што е практично високо специализирана и е наменета за тумори на црниот дроб. Значи цело време следите на Цело време следиме Как? на некаков real life image, значи на некаков екран, мониторот. Овие интервенции конкретно се изведуваат во ангиографска сала на апарат кој се вика ангиограф, каде што имаме монитори со висока резолуција и 3D, и практично ние во секој момент знаеме со катетерот или микрокатетерот каде сме точно, до милиметар. И кога ќе сме сигурни дека на позицијата ни е точна, дека сме во туморот, ние внатре може да испорачаме лек. Без при тоа да го ресецираме пациентот. Се преку едно дупче од 2 мм на феморалната, односно на препонската артерија. Медицината навистина многу брзо се развива, оди напред, но тоа значи дека потребно и лекарите постојано да се едуцираат, бидејќи не секој може да ги направи овие процедури, па дури во диагностиката, нели? Понекогаш пациентите бараат второ мислење, трето мислење со снимките кои што се направени. Јас би се надоврзал на овие интервентни процедури. Значи, до кај стигната работата. Значи, вие може да направите, да речеме, ресекција на црниот дроб. Значи, да отстраните еден дел, без при тоа пациентот да биде опериран. Вие може да направите еден сегмент од црниот дроб да отстраните. Значи, јас кога ги видов првите слики, не можев да верувам на своите очи. Знаете, после известно време, од кога ќе се направи интервенција, да речеме радиоемболизација, хемоемболизација,
или да речеме РФ аблација, значи отстранува со аблативните техники еден дел од црниот дроб. Вие кој ќе добиете после тоа слика на тоа, не ви се верува дека пациентот воопшто не е опериран, не е подвргнат на така сложен хирург. Не е едноставно вие да оперирате црн дроб. Еве, само тоа ќе земам за пример. Значи имате таму венски систем, имате портален систем, имате артеријски систем, имате билиарен систем. Сите тие системи вие треба некако да ги средите, да направите нешто со нив. Основната работа е секогаш диагнозата. Значи мора да знаете со што си имате работа. Обичната биопсија, која што, да речеме, целата приказка почнува од таму. Ние ја правиме и ја водиме со нешто, дали ќе употребиме ултразвук, дали ќе употребиме компјутеризирана томографија или, да речеме, магнетска резонанца. Од аблативните техники, доцентот кажа нешто, еве да речеме, имате директно лековно или лечебно или куративно на латински, кај некои бенигни промени на скелетот кои што порано се оперира, да речеме остеобластом, остеостеом, кај што вие ќе влезете, ќе направите аблација, пациентот утредната си оди дома без никаква болка. Основниот симптом е третманот на болка. Значи, во онкологијата имате посебна гранка која што се нарекува интервентна онкологија, а тоа е практички радиолошка дисциплина, бидејќи работат интервентни радиолози. Они со своите методи, може би некогаш палиативно, ќе ви дојде пациент кој што е пожолтен, вие ќе направите нешто да го обезжолтите, ќе ставите дрен стент во билиарното стебло. Или има болка која што не можете да ја решите на друг начин, освен со некоја од интервентните процедури. Значи направите аблација на целијачен плексус и така натаму, или неуролиза на целијачен плексус. Или аблација на некој од тие плексуси кои што ја генерираат болката и ќе го ослободите пациентот од болка. Или пациентот неголта не може да се храни. Вие ќе му ставите стент во хранопровод. Значи јас имам пациенти кои што ми биле од 97 година како бебиња, ќе направат интервенција, хирурзите ќе спојат хранопроводот кој што слепо завршува, во огромен процент се ствара после тоа фиброза и стеснување на тој хранопровод. Вие што ќе му правите на тој пациент? Со обичен балон вие ќе направите од еден пациент кој што оди према хирургија, која што се уште ние ја немаме, која што е многу агресивна, вие треба да имплантирате дебело црево, тенко црево на тој хранопровод, вие со обичен балон ќе го проширите, само што тоа треба упорни да бидете, не може со една интервенција, него со неколку интервенции ќе почне да се храни пациентот и да расте истовремено. Тој малиот пациент пред кој е животот, разбирате? Така. Значи, благородни се интервенциите, да ослободите некој од болка, да му обезбедите да се храни. Вие не можете да му вратите живот ако има тешко малигно заболување, но можете да му ги олесните тегобите и квалитетот на животот да му го продобрите драстично и драматично. Да, точно тој дел од животот што му преостанува на пациентот, оти не зборуваме само секогаш за life expectancy, тоа што го викаат, наречеме во англиската терминологија или рокот на животот, туку зборуваме и за quality of life. Каков е тој преостаток од животот? Многу е важно дали преостанатите година дена од вашиот живот ќе бидат врзани за кревет и ако не можете да станете сами до тоалет или сами да се храните, или сите тие работи да ги извршувате самостојно. Затоа е многу важен квалитетот на животот и таа така наречена палиативна медицина. Би сакал само нешто да додадам во овој дел, да не свати публиката погрешно. Значи, ние за секоја индикација на интервенција, ние не ја носиме сами одлуката. Секогаш секоја интервенција треба да помине низ конзилиум од повеќе специјалности, меѓу кои дефинитивно и хирург. Бидејќи хирурзите не се наши непријатели, ние некојаш се чувствуваме едни со други дека имаме судирна или можеби тие чувствуваат дека сега ние неколку пациенти сме превземали или ние дека ти. Но на крајот од денот секогаш треба да останеме пријатели со една цел – здравјето на пациентот. И секој комплициран пациент мора да биде разгледуван на мултидисциплинарен докторски конзилиум. Од една болест не може некогаш еден доктор да излечи. Некогаш треба да се вклучат 5 доктори, 5 мозоци, 10 очи, 20 раце за да една болест ја излечиме. И повторно некогаш имаме проблеми. Так, тимскиот пристап велате дека е клучен за се во животот, во секој сегмент. Не може сам да работи, значи мора да секогаш да имате бекап. Може јас утре ќе сум, не знам, болен, настинат, ќе ме замени професорот, може професорот ќе биде настинат, ќе го замените вие и така натаму.
мора да се подпираме на што повеќе луѓе и што повеќе доктори да се едуцираат квалитетно. Тука е клучот. Квалитетната едукација. Да. Ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта.